31.080 денари изнесува просечната месечна нето плата по вработен за март 2022 година, објави Државниот завод за статистика. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во секторите финансиски дејности и дејности на осигурување, уметност, забава и рекреација и објекти за сместување и сервисни дејности со храна. Зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите финансиски дејности и дејности на осигурување, рударство и вадење на камен и преработувачка индустрија. И покрај порастот на просечните плати, бранот поскапување и општата криза го подјадуваат стандардот на граѓаните кои одвај обезбедуваат опстанок, посебно оние со најниските примања, чиј износ се должи околу 300 евра. Ваквата ситуација изведе голем број вработени во повеќе сектори на улица и протести.